Двојна победа на ВМРО-ДПМНЕ, крах на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. За прв пат македонските граѓани избраа жена за претседател на државата. Да се најде начин да се надмине спорот меѓу Македонија и Бугарија на начин што Бугарија ќе се откаже од инструментализацијата и злоупотребата на македонската европска интеграција за свои тесно шовинистички цели, односно за бугаризација на македонскиот народ. Тоа овој народ не го заслужува, тоа македонско-бугарските односи не го заслужуваат. Не планираа да прават коалиција со интегративците. Они сакаат да покажат дека македонците, во овој случај ВМРО, се тие кои што одлучуваат кој ќе биде во влада, кој нема да биде во влада. По две децении владеење, ДУИ заминува во опозиција. Дали Вреди е новиот коалиционен партнер на Христијан Мицковски? Се очекува денови, значи, да почнат со работа работните групи од двете коалиции, коалицијата на ВМРО и коалицијата ВЛЕН. Приоритетите наши се борба против корупција, правна држава, враќање на правната држава, која што е столб на едно општество, економски развој и интеграција. Дали тандемот Мицковски и Силјановска ќе успеат да ги релаксираат односите со Софија? Наместо тоа не е лошо вака да се завратат ракави, да влеземе во ЕУ, па таму да се натпреваруваме за тоа да направиме просперитет, луѓето да не бегаат. Во програмата на вашата коалиција, меѓу другото, еден од приоритетите е отворање на албанска банка и формирање на Академија на науките на Албанците. Па ако се отворат повеќе вратите и Албанците се чувствуваат добро во МАНУ, мислам нема да има потреба од вакви идеи. Очекувате амнестија за осудените за 27 април? Па да, очекувам за да се затвори едно лошо поглавје во Македонија. Гледајте Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.